Фекалии течат низ водоводните цевки во Беровско Ратево, па селскиот водовод кој со години не се користи за пиење, сега не треба да се користи и како техничка вода. Е детектирано ентерокок 1, а и ешерихија коли, значи 1 според тоа што се анализира. Тоа се показатели за фекално загадување, најкратко да ви кажам. Жителите на Ратево бараат трајно решавање на проблемот. Сега ја користиме како техничка вода, но со ризик. Ја превриваме и за пиење си се снабдуваме од бунарите, од изворите, односно и си купуваме од продавниците. Алармантните податоци од анализите на водата на итна седница на предлог на градоначалникот ги седна беровските советници, но изработениот проект за трајно решавање на проблемот со водоснабдување на Ратево со неговото приклучување кон градскиот водовод е условен со спроведување на бизнис планот на јавното комунално предпријатие услуга. Значи една пречка на сопнување, на реализирање на проектот приклучување на село Ратево во регионалниот водовод за водоснабдување со чиста и питка вода за пиење е токму неизгласувањето од страна на советниците одлуките и мерките на бизнис планот кој е изработен од швајцарската влада. За советниците од опозицијата, ова е само уште еден обид да се покачи цената на водата во Берово. Ние уште како советничка група и мнозинство во Советот во 2011 година донесовме предлог одлука, одлука со која е дадено приоритет за решавање на водоснабдувањето и на канализационната мрежа во село Ратево. Се уште таа одлука не е реализирана. Ова разидување во ставовите на двата политички опоненти ја зовре атмосферата во Советот, според Наджински, се ставаат и во залог не само жителите на Ратево, туку и реализацијата на проектот за колекторскиот систем на Беровско езеро и водоводот во двориште, вредни 580.000 евра, средства од владата и Европската инвестициска банка. На воредна седница дојде ред да ги расправаме одредбите од тоа. Дека сме били 5 години. За жал петте години, ако искаш да ти упадне у збор, за жал петте години ги тргахте од дневен ред. Вие имахте шанса, като ВМРО, да помалете, па не аз големихте ви. И ние исто като и значи, ние. Е, са, исто, значи, не може. Е, сега е, е работата алармантна. Не е алармантна. Вие кажувате на средбата што ви се кажали и вие ни го преносите. Ние немаме никаков факт од никаде документот и това ви го тера. Советниците ја задолжија местната заедница на Ратево да ги примени мерките од надлежните за да се исчисти резервоарот и да се хлорира водата, но одлуката за трајно решавање на проблемот со водата во Ратево го оставија за наредната седница.